Животната средина мора да се чува, а тоа е одговорност на секоја институција и секој поединец. Ова е пораката која ја упатија вработените и менаџментот на рудникот Саса преку организирање екоакција. Во склоп на истата беа засадени 30-тина садници див костен во кругот на рудникот Саса. Дополнително, во рамките на акцијата беше собран и целокупниот сув отпад кој понатаму ќе биде селектиран и рециклиран, со што ќе се обезбеди негов соодветен третман. Свесни сме дека ова е можеби символичен придонес, но се надеваме дека со оваа еко-акција ќе испратиме порака до целата заедница за тоа како сите ние треба да се однесуваме кон животната средина. Се надевам дека со нашиот денешен пример ќе ги поттикнеме и останатите луѓе и компании во земјата да превземат конкретни акции со кои ќе ја зачуваме природата чиста и здрава. Изјави Ник Ширли, директор за општествена одговорност во Централ Азија Металс, компанијата сопственик на рудник Саса. Сведувањето на минимум на влијанието врз животната средина е стратешка цел на рудник Саса. Според постигнатите резултати, вложувањата и пристапот во заштитата на животната средина, Саса е еден од предводниците во оваа област во домашната индустрија, посебно во рударството. Имено Саса е првиот македонски рудник што поседува А интегрирана еколошка дозвола и работи според најважните меѓународни барања и принципи во рударството, како што е светскиот стандард за управување со заштита на животната средина, ISO 14001.